Dvete nematerijalni kulturni dobra zapisani v UNESCO, Орото Копачка од Рамчи и Гласоечкото пење од Горни Подлог, годинава заедно ке настапуваат во Словачка и Бугарија на културни настани каде ке се промовираат светските нематериални културни добра. Заедничката соработка на триото Гавровскиот Тетово, издруженијето Копачка од Рамче, доби поддршка од Министерството за култура. Самиот фестивал ќе биде посветен на таквите впишани во УНЕСКО, како што е и нашето Оро Копачката. Потоа во областа на билатералната соработка на Македонија и Бугарија, во Македонскиот културен центар во Софија, ќе организираме концерт. Настапите на Копачката во земјава и соседството и оваа година ќе бидат поддржани од ресорното министерство, но и оваа година здружението ќе продолжи со истражувањата на теренот, годинава на тема Копачката и соборите. Поточно ќе ги истражиме варијантите на играта на Орото Копачка што се изведуваат на соборите, а ќе ги видиме тие варијанти за кои што веќе имаме сознание дека се малку поразлични и за нив ќе направиме запис како на DVD, така и во хартиена форма. Инаку Копачката ќе стартува оваа година со промоција на монографијата од Димитар Узунски, Копачката чекор по чекор до УНЕСКО и документарниот филм, проекти кои се реализирани во текот на 2016-та.